Дедо Мраз се спушти од хеликоптер и ги израдува најмладите, децата на македонските мировници во странски мисии, но и на војниците од целата армија. Претседателката на државата Гордана Силјановска-Давкова, министерот за одбрана Владо Мисајловски и началникот на Генералштабот Сашо Лавчиски им подарија новогодишни пакетчиња. Иако далеку од домовите, преку видеоврска со своите семејства успеа да се видат и мировниците. Првично би сакал да ве известам дека во текот на 2025 година македонскиот контингент професионално, чесно и достојно ја претставуваше македонската армија и македонската држава. И ве уверувам дека со истите вредности ќе продолжиме и во текот на 2026 година. Претседателката Гордана Силјановска-Давкова вели дека е горда на целата македонска армија. Пред мировниците и нивните семејства порача дека токму тие се една од причините за успешната приказна на македонската војска, која е институција која ужива многу висока доверба кај граѓаните. Нашата вредност, вашата, на мировниците, ама и на македонската армија, никогаш не била повидлива. Нема место на кое што вие, нашите мировници, не сте рамноправно третирани. Ние сме како едно големо семејство. Јас сум горда што сум со вас. Навистина, нема анкета која армијата не ја лоцира во врвот. Министерот за одбрана Владо Мисајловски вели дека армијата од година во година станува сѐ поуспешна приказна, чиј напредок е признаен и од НАТО алијансата. Сите ние во Министерството за одбрана, но секако и во армијата сме ви благодарни за сето она што го покажувате, за вашата професионалност и вашата посветеност. Упатувам порака до членовите на вашите семејства. Би рекол, вашата најсилна поддршка. Бидете силни, трпеливи и горди на нашите војници, на нашите подофицери и офицери. Особено сега кога вашите најблиски во име на татковината ја зацврстуваат безбедноста не само на регионот, туку и на алијансата. Началникот на Генералштабот Сашо Лавчиски вели дека АРМ е едно големо семејство и сите заедно допринесуваат за напредок на армијата. Вели во развојот голема помош доаѓа и од Мисајловски и Силјановска-Давкова. Ова е вистински начин, господине министер, како еден министер се грижи за семејствата на припадниците. Не само преку морални пораки, но и физички како тоа се прави. И јас верувам дека сите денеска, вклучително и ние што сме денеска тука заедно со вас, но пред се семејствата тоа го чувствуваат. Ние сме тука заедно со вас да продолжиме да ја градиме армијата, да биде една успешна приказна. Во касарната Страшо Пинџур во Петровец, децата на вработените во АРМ имаа можност да видат и дел од воздухопловниот винг со кој располага македонската војска.